Македонија ќе треба да му плати на поранешен Хеленик Петролеум 25,6 милиони евра за договорот со Окта. Вака пресудил арбитражниот суд во Париз, според кој на сегашен Хеленик Енерджи му се одобрени 80% од бараните 32 милиони евра. Ова го објавија повеќе грчки и француски медиуми. Грчката енергетска компанија ја тужеше земјава поради неисполнување на договорните обврски за купување најмалку 500.000 тони нафта од Грција на годишно ниво. Според грчките медиуми, овие пари ќе бидат искористени за да се модернизира нафтоводот Солун-Скопје, кој ќе се користи за транспорт на дизел гориво, наместо сурова нафта, како во времето кога функционираше рафинеријата Окта. Пред неколку дена, како што објавија француските медиуми, биле извршени потребните проверки, при што било констатирано дека цевководните објекти се функционални и безбедни. Гасоводот ќе има капацитет од 1 милион тони дизел годишно, со што во целост би ги задоволило потребите на Македонија. За рестартирање на гасоводот, компанијата Вардакс, која го контролира, поднела барање до регулаторната комисија, пишуваат француските медиуми. Инаку уделот на Хеленик Енерджи во Вардекс е 80%, додека Македонија стопанисува со 20% преку државната компанија Нафтовод Дојел Скопје. Од надлежните во земјава за сега нема никаква информација околу исходот од арбитражата. Хеленик Петролеум во 2019 година ја поднесе тужбата поради престанок на клаузулата за увоз на мазут од Грција. Со договорот за продажба на Окта, потпишан од владата на Љупчо Георгиевски во 98 година, државата беше обврзана 20 години да купува по 500.000 тони мазут годишно, што е повеќекратно повеќе од потребите, па Македонија престана да ја почитува врската. Иако овој договор долги години беше оценуван како штетен, случајот никогаш немаше правна разврска.